Писмо или глава, црно или бело, курто или мурто. Направи промена. Добре, дојдовте во уште едно прекутасевски шоу. Морам да ви се заблагодарам на сите што ме поддржувате, посебно на македонската диаспора која просто ме пие со поглед, ги конзумира, зависна стана од овие прекутасевски шоа. Ви благодарам и што пазарите кај нашиот спонзор Технополис, особено жените. И нормално ви благодарам и што се претплативте на првата македонска платформа за гледање на оригинална македонска филмска програма и комедија. Времево е во најмала рака чудно. Мислам, сега кога снимаме, вчера беше 25 степени, денеска е некака 3-4 степени. Значи времево тотално отиде. Знаете каде, нели? Покрај времето, покрај метеоролошката прогноза се збудале светот. Светот знаеме дека се збудале не веќе подолго време, особено последните 45-50 денови. Слушаме Европа изставила санкции на Русија, а во Русија зејтинот 1 евро и го има колку сакаш. Каде да влезеш зејтин? Овој што збора од Русија вика, ќе влезеш во бурекджилница зејтин, ќе влезеш во сладкара зејтин имате, зејтин имаме. Ќе влезеш у некаде не знам каде тамо, кај аутомеханичар зејтин да не продадете, зејтин продадете. Значи сегде го има зејтинот во Русија, ама во Европа го нема никаде по рафтовите на супермаркетите, а башка зејтинот е 5 евра, лебот во Германија 10 евра. Кај нас зејтинот од 120 до 140 денари. Па добро бе, што ни даваат? Еликсир на младоста направен од некој Метузалем тибетански свештеник горе што го прави на 3000 метри надморска висина. Па што е бе тоа бе, 140 денари зејтин бе, а баш како нема никаде, нели, како и во Европа по рафтовите. Овие санкции затоа можат да се наречат со името "сум се убивал сам себе". Тоа е најточната дефиниција за овие санкции што ги наметна Европа, тоест Европската унија, а со неа нели и ние. А кај нас ништо ново. Пола влада е во затвор, а пола се спрема да оди во затвор. Изгледа на крајот премиерот ќе го земат од овие што веслат кајчине во Охрид, може ќе се погоди. Бугарите уште не работат, нели, како бавча со македонски стајковски пипер и скопски патлиџан јабучар, ама со бугарски корени, кога ќе собереш и одземеш дупло голо, ама уште не го вадиме кубурот, го чуваме за не дај Боже. Но тоа не значи дека не можеме да си правиме прекутасевски шоу, да си се ладиме. И да ги ставаме нели на тапет сите оние што тоа го заслужиле, затоа што ова е демократија, па затоа да почнеме со плескањето. Вучич ке не брани. Не, обратно беше. Вучич ке не рани, НАТО ке не брани. Вучич можеби ке не рани, ама НАТО што ке не брани. Но, Орбан важно ке ни дава банани. Зашто вакви мајмуни ко нас нема никаде бе, никаде бе. Испаднавме најголеми мајмуни бе. Не знам како да кажам, дури мајмуниве полека еволуираат луѓе, ние деволуираме. Сега не знам што е подолен или од мајмунови. Дарвин рекол дека потекнуваме од некој заеднички предок, ние или мајмуните. Не знал кој е точно човекот, пошто не стигнал да го запознае, мислам, овој заедничков предок, не човекот. Ама да, ние сме потекнули на заеднички предок. И сега добро, сега да не ја тупиме на тема еволуција. Што сакам да кажам? Во Србија победи Вучич, ги искина ко свиња кеса. Они нешто опозицијава, нели, се надева, нешто тоа, камваси, мамваси, дека Вучич конечно ќе падне. Исто вие во Унгарија се надева, Орбан е готов, нели, ова. Ама на крај изгуби дека сите се излажале. Победи Вучич, победи Орбан, само уште Зеленски губи. Дали знаете дека тој Зеленски има вредност од 600 милиони долари? Да, не слушнавте погрешно. 600 милиони долари. И дека месечно заработува 790.000 долари. Председникот на една од најсиромашните држави по стандард во Европа. Не дека Украина не е богата, но народот е сиромашен. Некој ќе рече, голема земја е тоа, има жито со лопати да го ринеш, има ресурси. Ало, Том Круз е проценет на 500 милиони долари. Има 5 франшизи и го гледаат во кината и на тебе во цел свет. А Зеленски со она која свиреше, нели, овој пијано со тоа питонот, исто го гледаат цел свет. Мислам да е разлика, мислам овој свири пијано со питон, а овој Том Круз снима филмови, она сајентологија.
И овој Зеленски поише вреди од Том Круз. Што свири со тоа питонот пијано. Донга, мислам. Знаете како викаме ние македонците? Сигурно ги има заработено од плата. Имаме ние такви кои со платата ко Зеленски имаат заработено милиони, не дека не. Некој ќе рече, абе добре, чекај бе, ти за Зеленски. Путин бе колку има? Абе, остајте го вие Путин. Путин е 20 години председател на најголемата држава на светот, која што кипти од газ. Кипти! А Европа ненормални, им даваат санкции на Русија, мислам. Санкции. И купуваат 10 пати поскап газ од Америка. А баш ка немаат каде да го складираат. Абе лудило бе, и шизофренија. И сега Путин со Зеленски, па добро бе, Путин нормално е да има поише милиони. За Зеленски е за него мало дете у секој поглед. Ако Сорос можеше со 5 милиони долари да направи шарена револуција и да дојде на власт во Македонија, кој има 2 милиони жители, пардон, јас сум уште по овој стариот попис, нели, што беше, пошто овој на Апостолов што менја бројки секоја вечер во компјутерот, не му го признам тој попис, нели? Тогаш Зеленски со едно стотче можел да ја лапне украинската власт ко поп сармаве. Замислете. И сите знаат дека дојде на власт како марионета на Западот. Мислам, читај ова, преведи си дека Америка тука стои зад него, нели? Што мислите вие? Случајно беше тоа што неколку години пред да стане председател глумеше во украинска серија каде што глуми учител кој што станува председател на Украина, обичен човек од народот, од плебсот, одеднаш се вивнува на политичкото небо и станува. Па тоа му беше, бе, како да ви кажам, пракса од тие тајната агенција. Прво те ставаат, пошто си глумец, да одглумиш како е да се биде председател, да осетиш тоа, да го осетиш атмосферата, филингот, и после кој ќе одглумиш ја снимиш серијава, стануваш вистински председател и правиш по 800 милиони евра на конто ставаш. И пази сега, наместо да се избори за мир и со предлогот на германците и французите да потпише неутралност на Украина на 15 дена пред нападот и со тоа да ја избегне војната, тој по паметот на овој што вистински си ги сака децата, овој Бајден. На негова сугестија, место да се повлече, тој го втурна светот во ужас, бе. И се прави на 3,5. Кога го прашале за нацистите од Азов, што се одговорил? Тие се тоа што се. Па ако се тоа што се, сега некој мора да сноси одговорност. Големите лидери кога се соочувале со пресудни решенија за својот народ, понекогаш и жртвувале дел од него, одсекувајќи ги метастазираните делови на своите општества во интерес на поголемото добро и мирот. А ако Зеленски се пресметаше на време со Азов, ако работеше на неутралност и разоружување на Украина, денеска немаше да биде таму кај што е. Ама изгледа него не му е грижа многу за тоа. Важно му чури од джачето 600 милиони долари вреди, сигурно Deep State тука помогнале, барем околу првите 100 милиона, нели доека ги наталожи, доека ги натапка, а после е лесно, нели? Пара на пара иде, баш кај Зеленски, нели, мислам само во презиме, тоа Зеленски на долар те потсеќа, нели тоа. Па си реков вака, ако може Зеленски да биде председател на онолкава Украина, можам и ја да бидам председател на Македонија? Нели, барем духовен. Па овој џамите љубави што седи на водно и онака не е председател на Македонија, туку на некоја негова држава со другар му Зоќе. Јас почнувам капањата со 600. Ама денари. Толку имам у джеб. 600 денари, една 500-ка, една 500-ка, една 100-ка, нели? Ама затоа ви имам вас, моите верни патриоти македонци, но и тие што не се македонци, но се честни луѓе, домаќини, еснафи, родители, деца, нормални луѓе. Тасевски за председател, запамтете го ова. Еден ден јас има да ја водам оваа држава и ќе просперирате сите. Абе, ќе ни се прелева од джебовите. Секој ќе има ко Зеленски по 600 милиона на сметка, а не милиони евра, не денари. Значи, сега ако ја почнам кампањата председателска, мислам на следните председателски избори, и кој ќе изгуглате, можам да ви ветам само едно, кој ќе изгуглате нели за мене, за мојата кампања колку чини. Ако изгуглате, ќе видите дека на вистина чини 600 денари. Мислам, толку е. Сега фалат неколку нули, нели, за вистинска кампања да биде како што ги прават овие наши, ама сега тоа е тоа. Ќе победиме со 600 денари. Човек, нели, надежта последна умира. Ај сега Зеленски да те видам. И нема јас да се... Пазете, ова морам да ви го кажам. Ако јас бидам вашиот председател, со Путин нема да се карам.
Нема да се карам. А ја може сум комичар, ама не сум будала. А сега Путин ако нешто премногу па ми сгазне на жулј, па сега има да зашла, па мислам како. Што мислите вие? Абе ја прво што ќе направам као председател, ма какво НАТО бе, одма се тргаме од НАТО. Не сме више НАТО. Има одма оружје да купам најсовремено. Од Путин. И ако Путин ми знае, со тоа оружје ќе го затепам, со неговото оружје. Абе, види, тој знае, ама тој не е будала да се рчне со мене ако ќе бидам председател. Па тој знае, овие првите атентатори, овие гемиџиеве на европско тло од каде биле? Од Македонија, нема да му падне на крај на памет. Македонската нација има многу имиња со кои многу не се гордее. Некои ја викаат измислена нација, некои ја викаат бугарска, некои јужно-србијанска, некои граѓанска, некои велат сме турли тава нација, графче тавче нација, но по се изгледа ние не сме ништо друго туку тастатура нација. Мудрите велат ниеден проблем не се решава ако не му погледнеш во очи, ако не внесеш мудрост, храброст да го решиш. За решението треба да се бориш, да излезеш на улица, да викнеш, да се спротиставиш, да не размислуваш, да не калкулираш. Не. Калкулантите секогаш го јадат стапот, и по долгиот и по краткиот. А за да го сториш тоа треба да имаш храброст. А за да имаш храброст треба да си независен, слободумен, демократски воспитан и да не потпаѓаш под лажните идоли. Да не бидеш како некој кои се представуваа за храбри џомити ги решиле проблемите, а всушност одобриле се што им побарале и го смениле името на паркинг и за тие свој демек храбри одлуки ја ограбиле државата, својата држава ја ограбиле, пичвас ја направиле и ја донеле до питачки стап. Од таквите не можеш да се бориш од дома. Не можеш да бидеш скриен за тастатурата на компјутерот и само нели да мрчиш. Не можеш да мрчиш, бе. Не можеш. Ама чекај, Сашо, па ти си за тастатурата и само мрчиш, ке ми речат некои нели слободумни граѓани. Да, мрчам, ама ја мрчам со име и презиме, со сите штети по мојата безбедност што ми ги носи тоа мрчење. Мрчам по телевизија, мрчам на улица, мрчам у сладкара, мрчам у бурек джилница, мрчам кај матичниот, мрчам сегде, мрчам на гинеколог кодам и тамо многу мрчам, тамо најмногу мрчам. Мрчам секаде каде што треба да дадам отпор, за разлика од моите сограѓани кои се претворија во тастатура нација, најчесто скриени зад лажни профили и нели зад лажни овие аватари. Се прашувам, ако ние требаше да се бориме за својата слобода, дали ќе останевме дома за тастатурата да мрчиме? Стратезите, познавајќи не колку сме јаки на пишување, ќе не решија во два потега, ќе исклучија струја, ќе секоја интернет и ќе го снимаше отпорот. Башка и зејтинот и брашното ќе ни се расипеа, не ќе можевме леп да замесиме. Дали тогаш, драги мои тастатура револуционери, ќе излезете надвор или ќе се криете под Јорган Планина додека ве сексаат во здрав мозок? Зашто ако не станеме од компјутерите, наскоро ќе изгубиме име и презиме и јазик и народ и нација, па макар била тоа само тастатура нација. После ќе мора да учите други јазици. Да пишувате во други фонтови, туѓи фонтови. Да учите туѓи химни, да знаете туѓи географии. За туѓи бели дворови да си копате црни гробови. Затоа што тастатурата нема да ви важи. Ке ви треба нова тастатура. Бугарска. Далеку било. Или албанска. И тоа далеку било. Англиска. Руска. Видиш ја за руската што... Абе, све една сега. Битно, ова на Кирил и Методи тешко дека ќе ја чукате. Народ кој ќе преспие на тастатура се буди во туѓа држава. А овој клип е посветен на едни момци кои што се уште лежат по затвори затоа што не знаат да чукаат на тастатура, туку беа на лице место, па беа проблемите на тогаш на оној 27 април. Романтика.
колку е убаво да си мајка. А јас гледам, ова е Слаки, знаете, Слаки е ова, да, Слаки. Слаки, нанеси, сега мама да каже нешто и после ти нанеси, не ме слушај. Гледам по медиумиве, голем дел од северџаните синхронизирано кукаат и плачат кај невладините дека голем дел од македонската јавност ја навредувал Славјанка. Ти бе немој да плачеш, па не мислам на тебе, јас мучи, ајде, Значи дека ја навредувал Славјанка на родова основа, односно дека ја навредуваат затоа што е жена, нели? Поради стилот на облекување, поради физичката, нели, состојба, изгледот. Па господа северџани, не е баш така. Славјанка никој од нас не ја критикува ни затоа што е жена, ни затоа што нели изгледа како што изгледа, ни затоа што облекла фстанче какво што фстанче нели облекла. Таа е критикувана дека е атлантист. Дека е дел од оние кои што ја одобрија промената на името. Дека е дел од оние кои клекнаа пред шовинистичките испади на нашите соседни држави, кои што им прифатија се што побараа од нас, колку и да тоа беше понижувачко и навредливо. Славјанка е критикувана, драги мои, дека позицијата која ја има и функцијата која ја извршува, поради таа функција и поради начинот како ја извршува таа функција, не се возбудувај, Слаки, не се возбудувај, не мислам на тебе, не се возбудувај. Нани. Значи, критикувана е заради функцијата што ја извршува, затоа што таа функција ја извршува, како да ви кажам, не ја извршува како што треба. Од тука да ви објаснам една главна работа која вие мислите дека некогаш ќе ви помине и дека ќе се заборави и дека сме исти. Ние сме исти. Мислам исти во овој антрополошка смисла сме исти. Вие имате две очи, ние имаме две очи, вие имате глава, ние имаме глава, вие имате две раце, ние имаме две раце. Ние имаме мозок, вие... Сега добро, може мозок баш и немате, ама генерално сме значи исти. Исти. Значи homo sapiensi. Нели? Ама вие заборавате дека ние сме мнозинството. Не вие, кои што како малцинство решивте да го промените името на државата, нели, и да клекнете пред нашите соседни држави за да им правите Хонолулу. Тоа што вие го направивте на Македонија е непростливо. И вашите финти, ајде, нема врска, човече, па дај да гледаме во иднината, да не се вртиме назад. Па што е важно што бараат овие бугариве, да си ја дадеме историјата, да кажеме дека Гоце Делчев е бугарин, дека, нели, Илинденското востание е бугар. Што има везе, бе, човече, дај, бе, човече, Европа иде напред, бе, 21 век, бе, уште ли ќе се враќаме у 19 и 18 век, бе. Многу е глупо, бе, дај напред да гледаме. Овие финти, овие мантри не ви проаѓаат одамна, прочитани сте како селски буквар и никогаш повеќе нема да биде исто и нема да има мир овде. А за тоа што нема да има мир, вие сте криви и никој друг. Никој друг. Вие фактички со овие договори што ги потпишавте со Грција и Бугарија, направивте мирот во наредните 20 години во Македонија да виси на Дамоклов меч, на влакно да виси. А Македонија порано беше една поезија, едно семејство со име и презиме. Да, со несогласување имаше, тоа е точно, имаше и караници, имаше и терање во 300 мајки шајки, да, тоа го имаше, нели? Тоа беа тешки времиња. Но истовремено беа и убави. Знаеш, струеше во воздухот една романтика, љубов. Се пеа песни, имаше музика, имаше големи спортски успеси. Се кренавме како птицата Феникс од пепелот. 2/3 од светот ќе препознава Македонија како едно мало семејство, оригинално само по себе, со сите разлики културни, социолошки, етнички внатре во неа. И што се случи? Што се случи? Слаки, мирна, нанкај.
Нанка, да заврши, мама, ќе ти дам зелена тревичка да се напасеш, зопца да се најдеш, водичка да се најдеш, само да завршам сега. И што се случи? Еве, што се случи? Вие го продадовте името на државата. Ги издадовте, ги предадовте идеалите на нашите прадедовци, аманетите што ни ги оставиле. Плукнавте на борбата и на крвта на сите револуционери што ја дале за Македонија, почнувајќи од Илинденското востание, преку првата и Балканските војни, Првата светска војна, Втората светска војна, па се до 91 кога се формираше она Република Македонија на која што после вие го избришавте името најбезобразно. Вие ја предадовте Асномска Македонија и затоа ќе си одговарате еден ден. Ќе си лежите. И сето тоа го продадовте, замислете. Не го продадовте ни на русите, ни на американците, туку го продадовте на комшиите, на најподмолен начин. Додека сите ви верувавме, вие не излажавте најперверзно. Лажевте дека нема да го промените името, дека ќе држите до црвените линии на македонскиот идентитет и македонските интереси. Направивте семејно насилство врз сопствените членови на фамилијата Македонија. Да, вие северџаните го злоупотребивте своето семејство од позиција на лажна моќ со помош на надворешни непријатели. Го сврнавивте, го украдовте, го продадовте и притоа затворивте еден куп недолжни луѓе да лежат по затвори во ваше име. Вашите злоупотреби и предавства му ги припишавте на друг и мислите дека тоа така ќе помине. Па немојте да барате да се однесуваме нормално после сето ненормално што го доживеавме од вас. Да барате да се правиме како ништо не било. Укинувањето на македонизмот да го прикажувате како некаков напад на некакви демократски вредности. Па не постои такво нешто. Постоите само вие кои дигнавте рака на сопствените најмили и ги уништивте и ги ограбивте. И тие нема никогаш тоа да ви го простат. Колку и да вие и вашите ментори се обидувате да релативизирате. Нема помирување. Жртвата нема да се помири со насилникот. Нема ни да му прости. Никогаш. А вие и понатака кажувајте ги вашите прекрасни мантри. Човече, не е битно, дај да не гледаме во минатото во 19 век ли ке се враќаме се у 21 век, дај да гледаме напред, човече, да одиме со светот, со ЕУ, со НАТО. Што има, многу е селјачки кога гледаш назад и се расправаш за некоја историја, за Гоце, за Даме, за Јане, за Илинденското востание, за партизаните, па Тито Коминтерната, па јазикот дали е наш, дали не. Мислам, дај човече, дај напред да гледаме. Само вие продолжете да си мантрате. Само да знаете, никој више не ви верува. Вие во приказнава не сте добрите момци. Вие сте тие поврзани со тендери, рекети, кршење на устав, деловник, референдум, купување пратеници, незаконско прислушкување, емитување на приватни разговори. Вие сте мекиците од Рашко, Луивитонот на Боки, законот на Кацарска, газењето на Кичевскиот, бројчаникот на Али, торбите на Ден Дончев, загадувањето на Кочот, трас, бум, бум, трес, судството, мухијаджијата, дуи све моќната со калето, за демонтажата на демократската унитарна држава. Тоа сте вие. Крај, the end, конец, ну заец, ну пагаджи! Сами си биравте, затоа не цвикајте, не величи на парите што ги украдовте. Толку имам да кажам. Тоа беше се, народе македонски за денес и сите пријатели нели на Македонија ширум планетата Земја и во галаксијата Млечен пат. Голема сатисфакција за мене и мојата екипа е што имаме пораки за поддршка од сите страни на светот. Буквално од Нов Зеланд до Камчатка, нели, преку Бразил, Катар, Јапонија, Аљаска, Ртот,
Добра Надеж и Гибралтар, Суетски канал, Голандската висорамнина, значи осегде пристигаат разни честитки и зборови на поддршка за ова перкутасевски шоу, нели. Тоа е тоа, доброто плескање надалеку се слуша, тоа е битно. Што повеќе не гледате, толку повеќе ќе издржиме. Ќе го издржиме, нели, плескањето. Затоа што ние не сме против никого, ама сме за Македонија. Македонија вечна.